асфалтирање на 25 улици во Кисела Јабука. И тоа, улица број 2, улица број 4, улица број 8, улица број 14, 18, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 48, 52, 54, 60, 62, 64, 66, улица 68, 10, 44, 46, 40. Ова се сите улици во Кисела Јабука. Асфалт ќе добие и ново село. Улица број 1, Крацин улица број 4, Крак улица број 2, Крацин улица број 5. Сите улици во ново село. Седум улици во Стопански двор, и тоа улица број 51, крак 1, крак 3, крак 7, улица број 52, крак 1, крак 2, крак 4, крак 7. Сите улици во Стопански двор. Асфалтирање на 35 улици во Волково, улиците број 3, број 5, број 7, 11, 13, 15, 17, 19, 21, улица број 25, улица број 27, улица број 29, 47, 57, 60, 101, 71, број 73, број 75, улица број 100, крак 2, улица број 31, улица број 49, улица број 81, крак 6, улица број 87, крак 10, 95, 35, 20, улица 22, улица 70, улица 24, улица 93, улица 58, улица 74, улица 76, улица 78. Сите улици ги направиме. На селата Ѓорче Петров ќе се асфалтираат улиците. Улица Стоби, улица Даутица, Дјуро Савај, Јосиф Ковачев, Пробиштицка, Вера Цирвери Трена, Водексио, Наум Чакарев, улица, односно десен крак од улица Наум Чакарев, Црногорска крак, Стрелиште, улица број 3. Во Кром, Исија Мажовски, Манджу Мата, Графаело Батино, Панко Брашнаров, Водаме Груев, улица Лока Геров, крак 1, улица Шарпванинска. Во Мирче Ацев, Алексо Димниевски, Алексо Димниевски, крак 23, улица Знеполе, улица Мистон, Христо Батанджиев, крак од зградите број 70, крак од улица Мешки Камен. Намерно ги прочитав сите, да се подсетиме, јас да се подсетам што сум ветил, освен ако ограничавам некој цене не претракал со некој улица, ја направил, но сите ќе ги направиме.